Како на купи-продај, вака изгледа само дел од конверзацијата на дијабетичарите на кои им е потребен брз инсулин, а велат дека го нема во болниците ширум земјава. Издружението на дијабетичари од Струмица со реакција до здравствените власти. Нема брз инсулин кој е важен за одреден тип на дијабет, кој се апсорбира во крвотокот за неколку минути и има многу потенцијални придобивки за луѓето со дијабет. Очекуваат дека наскоро ќе се надмине проблемот. Последните два-три месеца има недостаток на брзи инсулини, како Апидра и некои слични на неа, и тие се многу битни за дијабетичарите од тип 1, бидејќи со животно загрозувачки карактер. Доколку не ги земат на време, имат големи пикови, паѓање на, уствари зголемување на шеќерот во крвта и може да има несакани последици. Првиот човек на струмичката болница смирува. Инсулин има доволно, а онаму каде што недостасува, брзиот инсулин ќе се распореди правилно и навремено. Во струмичката болница инсулин има доволно, никој нема да остане без инсулин, иако брзите инсулини викате дека не биле доволно, ние секој пат излегуваме во пресрет на пациентите од нашите лекови што го имаме тука. Нема да остане ниеден, уште еднаш повторувам, ниеден пациент нема да остане без брзите инсулини, а другите инсулини скоро сите ги имаме. Дијабетичарите стравуваат подеднакво, како за немањето брз инсулин, така и за фактот и ги плаши дека дури 68% од починатите од коронавирус имале коморбидитети, односно дијабет.